Почитувани претставници на медиумите, почитувани сограѓани. Разнебитувањето на општинскиот имот од страна на ВМРО-ДПМНЕ продолжува. На повидок е уште еден штетен тендер во висина од 15 милиони евра народни пари за одржување на јавното осветлување на територијата на општина Битола. Тендерот е во завршна фаза. За штетноста на оваа постапка за граѓаните на општина Битола ја алармиравме јавноста пред неколку седници на Општинскиот совет. Наше барање тогаш, но и сега, е поништување на тендерот и превземање на одржувањето на јавното осветлување од страна на некој од општинските јавни претпријатија. Наместо одржувањето и огромната добивка да им се дадат на некое јавно претпријатие, со што индиректна корист би имале сите жители на општина Битола, одредени партиски функционери од ВМРО-ДПМНЕ сакаат да го реализираат овој тендер пред претстојните локални избори само заради исполнување на лични интереси. Токму од овие причини, истите тие моќници од ВМРО-ДПМНЕ деновиве вршеле голем притисок врз членовите на тендерската комисија вработени во општинската администрација да стават параф на овој штетен договор. Затоа ги охрабруваме сите оние што се вклучени во оваа постапка да не подлегнуваат на притисоците, за да не дозволат 15 милиони евра народни пари да завршат во приватни џебови на функционери на ВМРО-ДПМНЕ. Моќниците кои вршат притисок им се добро познати на битолската јавност, но и на Основното јавно обвинителство. Затоа бараме нулта толеранција за криминалот во нашата општина и ги повикуваме надлежните да превземат соодветни дејствија поврзани со овој предмет.